Добар ден и добро дојдовте во уште една нова тема за откривање на стихийното и притаено зло во општеството, кое што најчесто луѓето не го знаат, не се свесни, и затоа сум јас тука да го пробудам тој момент, да конечно човекот се пробуди и тргне кон патот на светлината, односно вистинското правилно живење. Мислам дека оваа тема секого ќе го интересира, бидејќи сите ние во еден момент ќе ни треба некое материјално нешто, кое што најчесто е илузија и лажна потреба, дека мора нешто да се купи, нели, да се подновиме со нешто, за да бидеме пред другите, нели, угледни, убави. Ама сето тоа е една длабока и психолошка, но и духовна игра, и кај себе како сенка, но и кај злото, кое што сето тоа го прави со умисла да наметнува лажни потреби кај луѓето за да трагаат по што повеќе и да бидат што поубави, наводно заради другите луѓе, заради работното место и така натаму. За впрочем да се вовлекуваат се повеќе во тој материјален естетски изглед кој што има се разбира важен од една страна, меѓутоа небитен и немарен за во претеризам, значи да не се оди кон претеризам во тоа и да се најде некој баланс помеѓу материјалното и духовното живење. Човекот некако подсвесно трага по тоа естетско совршенство за пред другите луѓе, во светото, во општеството да станува некоја, си да речеме, угледна убава личност, но во сето тоа не сваќајќи дека влегува во една игра во која што нема крај, како лавиринт, и се губиме во тој материјализам, во тоа купување, во тој шопинг, затоа што е наметнато некое си внатрешно чувство на нели мора да се купува за да во градот ние бидеме угледни и убави. А кога ќе погледнеме, еве си го враќам филмот во некои видеа кои што сум ги погледнала на Facebook, на социјалните мрежи, луѓе кои што биле од минатиот век, значи 70-тите, 80-тите години, сите биле малтене исти слични облеки, но биле примерни, угледни во бои, разновидни, некако биле живи и никаде не можеш да видиш некој луксус, некоја пренакитеност, кич и така натаму, значи се било во рамките на нормалата и сето тоа било на некој начин еднакво, па дури продавниците и текстилната индустрија тогаш луѓето ја работеле рачно, многу долго, многу одговорно, професионално, значи не било сеа како што можеме да видиме во многу разни земји каде што се прави таа експлоатација на обичните граѓани кои што живеат, например, во Индонезија, ако сте виделе некое видео, таму се прави буквално манипулација на работниот труд и екстремни часови, екстремни услови, неподносливи за работа, каде што луѓето служат и буквално работат деноноќно за овие познати брендови. Значи не било како порано мали фирми во кои што се вреднувало, да речеме, колективниот труд и не било тоа, иако секогаш имало експлоатација во тие дејности, во таа трговија, но не битно е да заокружиме дека во целиот тој процес и во целата таа материјална суштина на шопингување стои една лажна потреба која што човекот си ја создава како задача и приморана должност дека морам јас сега да изгледам некако. Но сето тоа оди во една друга крајност која што луѓето ги влече кон брендираност, кон материјализам, кон естета, кон совршенство, кое што впрочем е последица на духот. Значи духот не е како што треба, духот ми е оддалечен од Бога, од еднаквоста, од кроткоста, од нематеријализмот, кој што духовноста вели материјализмот е спротивен од Бога, од светлината. И сега ние ако се наклонуваме на тој, да речеме, на тоа естетско совршенство, автоматски во истиот момент ние се оддалечуваме од суштината.
ајде да видиме во една глобална смисла сето ова како изгледа. Ние реално на земјата сите живееме само во сегашниот момент. Зашто се надоврзувам на ова, ќе разберете за кратко. Значи, ако живееме само во сегашниот момент, еве секој од вас нека погледне во својот живот. Па еве и општествено ќе земеме неколку примери. Например, еве минатата година имаше така да речеме поголеми случувања, беше пожарот во Кочани, тоа што се случи, и потоа дојде летото, цело лето екстремни температури, вжештена земја не можеше да се излегува и постојано пожари имаше. И сега кога ќе си го вратиме ние сценариото, филмот, ќе видиме дека сето тоа се случувало во некое си време, во тој период, во 2025 година, но ќе видиме дека сето тоа е само моментално. Значи, се што доживуваме е моментално. Нема иднина, нема минато. Значи, го имаме минатото како меморија, иднината ни е непозната, ама се случува во минатото што се случувало било во сегашниот момент. Значи, се што доживуваме како, без разлика дали е добро или лошо, јас ги давам примерите како негативни, ќе дојдеме до тоа зашто. Значи, се случува во сегашниот момент, без разлика дали е страдање или среќа. Сега, во тој сегашен момент, ние фактички се задржуваме на она што ни е пред нас. Дали е некој проблем, еве сега ако се наоѓате во некоја животна ситуација во која што имате некои предизвици. Значи, вие живеете во сегашниот момент и се соочувате со тие проблеми. Но ако ги гледаме малку од друга перспектива нештата, кој ќе ги видиме зашто се тие страдања, зашто сум јас сега во проблеми, зашто се соочувам со тој лик, зашто се соочувам со оваа ситуација или судбина, во сегашниот момент ќе видиме дека сето тоа на духовно ниво има некои алги, последици, случувања кои што се случуваат со промисла, но и со последица. Зашто со последица? Бидејќи пожарот во Кочани, ако се случил заради тоа што луѓето во минатото, во тие години не посветувале време на правилно работење, на одговорност и етика во општеството, за да ги спречам сите тие непрописни нешта. Од друга страна, луѓето во сегашниот момент оделе, си купувале карти и се забавувале, така, значи подржувале некоја си таму дувло, во кое што се правеле црни пари. Ама сето тоа се случува во сегашниот момент. Гледате, сега јас бирам што ќе правам во петок. Сега јас бирам каде ќе се забавувам и така натаму и така натаму. Што кажува дека ние преку сегашниот момент правиме одредени избори кои што тие избори прават последици во иднина, значи на долг рок. Ако е тоа така, тоа значи дека се на оваа земја има причина и последица која што се случува на духовно ниво во рамките на макрокосмосот и микрокосмосот кај човекот, кој што прави врз основа на изборите на човекот да се соочува во идниот момент со одредени нешта и сето тоа заради сегашниот момент кој што го прави во овој момент изборот кој што е добар или лош. И сега врз основа на оваа цела скица да погледнеме како функционираме ние во општеството. И зашто ги спомнав пожарот во Кочани и пожарите? Затоа што ќе приметиме дека се што проаѓа како страдање, како лошо, проаѓа во моментот и потоа го забораваме. Значи, страдаме и потоа го забораваме и не ги учиме лекциите. Главната клаузула и правило на духовните закони на животот е ти го давам ова искуство, ситуација, судбина, за ти да ги научиш сопствените лекции, да ја подигнеш својата свесност и врз основа на сите искуства кои што ти ги дадов, кои што не случајно ти ги дадов, ти во иднина да направиш подобри избори. Зашто човештвото постојано се врти во круг? Затоа што не ја учи лекцијата? Ете, значи, колку пати се случиле пожари и баш читав, истражував, во разни земји.
Не е само тука, еве и сега во Швајцарија се случи. И претходно во Америка, и во Романија ми се чини, и не знам во некои од европските земји пред неколку месеци се случи во некои од на исток земјите. Значи пожарите се случуваат континуирано врз основа на грешката на човекот, значи заради алчност, заради темна потреба да правам јас пари од нешто и да ме водиме на таа темна сила да нештата ги направам да не бидат непрописни. Значи тоа е темна сила која што ги води, значи ги прави тие дискотеки, клубови неправилно, непрописно, незаштитено. Значи да не биде според одредени правила за да го заштитам човекот, луѓето кои што се внатре, значи ги правам со ефтини материјали или со тие сунгери кои што лесно се запаливи. И гледате, човекот не размислува за последици, размислува како јас ова да го направам на брзинка или да го направам само за да носи пари и не размислува за одредени нешта. И сето тоа, значи последиците потоа кога ќе дојдат, кога ќе се случи сето тоа, ние велиме или тој што е газда или што овакво, па од каде да знам јас, никој немал намера, ваму таму и тоа е тоа. И гледате, врз основа на тоа што сме го одбирале во минатото, еве како овој конкретен пример, и врз основа на тоа како живееме во секојдневието, дали купуваме пластика, бидејќи ги спомнав пожарите, дали ја загадуваме планетата Земја, дали сме лоши, експлоатираме луѓе, дали работиме за материјалисти кои што ја експлоатираат земјата и кои што врз основа на продажбата на тие материјални нешта дополнително се загадува земјата. Гледате, постепено почнуваат сите системи во самата природа да се уништуваат и да се прави дисхармонија на земјата, која што еден ден ќе донесе последици. Еве ги последиците: пожари, глобално затоплување, поплави, врнежи. Завчера имаше снег, денеска еве го сонце излезе, пролет. Значи се прави деградација на целиот екосистем. Заради што? Заради тоа што големата маса на луѓе врз основа на овој мој сегашен момент, јас го имам овој мој сегашен момент, имам слободната волја и врз основа на мојата свесност ќе отворам на интернет и ќе барам работа и ќе се вработам кај некој материјалист, само за да можам да добијам пари, не размислувајќи ги последиците на глобално ниво. И кога ќе дојдат страдањата од ваков тип, луѓето се чудат од каде дојдоа. Затоа што не сваќаат дека колективно, не само тука, и Македонија, и Балкан, и Европа, и Америка, значи исток и запад, сите подеднакво сме во истиот кош. Во истото ѓубре, би рекла. Затоа што сите одбираат полесен пат. Сите го одбираат темното, го одбираат брзото само заради тоа јас да преживеам во овој материјалистички свет, кој што впрочем е донесен од таа темна сила, значи не случајно е вака направен да го држи човекот заробен, да може од сите страни да биде притиснат и да си рече па јас морам да се вработам затоа што иначе нема да преживеам. Еве, ако погледнеме од една космичка перспектива, ќе видиме дека ние сме како во една видеоигра. Сега замислете дека некој човек, индивидуалец, некој моќен империјалист, материјалист, кој што му се може, кој што има пари, кој што се збогатил на сметка на грбот на обичните граѓани, експлоатирал. А како експлоатирал, ќе дојдеме до тоа во следното видео. Баш ќе зборуваме за трговијата, односно како се развила, како се развиле сите дејности и како дошло до таа нееднаквост кај луѓето, општествена нееднаквост. И воедно ќе зборуваме за тоа како се е измислено од сите можни аспекти на дејности и трговија, за да разбереме, односно разберете, како тоа богатство и престиж и луксус и се она што го гледаме како елита е всушност измислено и дојдено до таа положба врз основа на кражба, на чиста кражба, ништо повеќе, чиста кражба, како што сега државата ги краде луѓето и се збогатува, така на ист начин поединци
успеале преку кражба да се збогатат и да дојдат на некое си ниво на богатство и сега обичните граѓани ги идеализираат, ги, не знам, им се поклонуваат и ги возвеличуваат и премолчуваат, си го премолчуваат сопственото достоинство заради некој таму кој што е побогат, кој што е по-ситуиран, наводно, материјално. Исто како во минатото кога црнците се прилагодувале на белците, нели, кога биле робови, значи немале никакви права, мислејќи дека белецот е врвот на општеството, а белецот всушност, значи белиот човек, самиот тоа преку присилност и преку агресија го наметнал да биде така. Значи се наметнал, успеал да се вгнезди во општеството како крал, како, не знам, некоја си доминантна сила која што го прави над црнецот. И тоа се некои општествени поделби, класи, кои што ќе ги зафатиме малку во следното видео, но го кажувам ова за да разберете дека од космички аспект, кога би ги виделе нештата, сето тоа е измислено од човекот. Еве, јас ќе ви оставам сега тука на екранот една слика, која што впрочем ми стои на позадина на лаптоп, за секогаш да ме подсетува дека колку сме ние мали, колку сме ние пролазни, минливи и миниатурни во поглед на космичкиот систем и космосот, не само во сончевиот систем, туку генерално како космичко постоење, ние не знаеме дали воопшто тоа има крај, почеток и крај. Значи не можеме да излеземе од овој космички, да кажеме, систем кој што ни е околу земјата за да видиме што се случува понатаму. Меѓутоа тоа изгледа нешто огромно кое што ние не можеме со нашата свест и интелигенција да го допреме, освен ако визуелно, нели, не го видиме. Ама не сме стигнале до таму како човештво да биде толку истражено. И за сега ние сме ограничени во тој поглед, но еве доволна ни е една слика од овој наш соларен систем да видиме колку сме ние мали во селова. И во целата таа, да речеме, космичка интелигенција, ова е многу битен момент да се разбере, стојат две сили. Значи, силата на светлото, на доброто и силата на злото. Како што постојат темни енергии, односно темни животни, предатори, агресори на земјата, така постојат и светли, домашни, кротки, питоми. Значи, се е некоја си духовна поделба која што прави кај човекот да, односно влијае во самата земја и влијае врз луѓето. Сега кога сме кај тоа не случајно го споменувам да го сватите, затоа што ние како битија, врз основа на нашата слободна волја, можеме да одбереме дали ќе бидеме придонесувачи за доброто, за да биде земјата место, простор во кој што ние ќе бидеме сите среќни, исполнети, во кој што ќе можеме да се храниме здраво, во кој што ќе можеме да бидеме еднакви, да можеме да го искусиме животот со сите негови убавени. Еве, јас пред некој ден си јадев се малце глуп пример, можда едноставен, компир со морков, динстан со кромиче, и толку ми дојде сладко јадењето и си велам, леле Боже, толку убавени ни дала природата. Значи, кромидот едноставно, само вака да го вкусиш, ние толку сме навикнати на овој брз начин на живење, кој што тие едноставни нешта не можеш да ги приметиш колку се уствари богати, убави. Да самото јадење на храната која што ни ја дава природата има таква светлосна, убава енергија која што ни носи задоволство. Задоволство да уживаме во неа. Значи, тие мали ситници кои ќе ги видиме од светлиот аспект на тоа што земјата ни нуди, ќе видиме колку е таа богата и колку разновидни нешта. Еве, од моментот кога ќе погледнеме колку разни видови на растенија, на дрвја, на плодови ни дава.
Значи, кога ќе видиме таа малку поширока сфера на самата земја, ќе сватиме всушност колку ни се дадени убави нешта и зашто го споменувам ова, за да разбереме дека сето тоа оди кон уништување. Се се уништува. Храната, веќе со самото глобално затоплување и уништување на планетата Земја се влијае на храната, на растенијата, на плодовите, семињата, на бербата. Значи, дали од сите можни аспекти се влијае и на земјата, и на атмосферата. На тоа дали ние ќе јадаме здрава храна. На тоа врз основа на нашата слободна волја луѓето одбираат да ги прскаат, значи да секакви разновидни пестициди да ставаат, да го уништуваат, значи да го уништуваат се она што е природно. Но заради алчноста на човекот за што повеќе и заради материјализмот кој што е донесен, кој што е доведен, кој што е прифатен и дозволен, сето тоа почнува да се уништува и да се експлоатира и на некој начин се оно што е убаво, што е добро, што е квалитетно, светло, што треба да биде еднакво, доволно, ограничено, пристапно, во нормална граница, сето тоа се уништува, затоа што луѓето, занемарувајќи ги токму овие мали убави нешта на се што ни е дадено од природата и од Бога и од светлината и од самата убавина и убава страна на земјата, се уништува. Па доволно е да ги земеме во иста споредба односите. Значи, односот помеѓу мажот и жената, кој што треба да се базира на некој компромис, баланс и симбиоза помеѓу машка и женска енергија, во која што машката ќе биде стабилност, сигурност, заштита, значи машкост, нешто што те штити, а жената ќе биде таа која што нели го разубавува и домот и дава и нели и го шири домот. Значи жената е таа која што ги шири сите оние убави нешта во семејниот и љубовниот однос и таа симбиоза помеѓу водењето љубов помеѓу мажот и жената и се оно што треба да се создаде како убавина и детето да биде плод на таа убавина и љубов, за да биде и семејниот дом утре убав, сето тоа исто се уништува. Зашто? Затоа што луѓето почнуваат помеѓу себе да се деградираат. Но зашто? Еве размислете зашто е тоа така. Мислам, веројатно веќе знаете, знаејќи ги моите видеа, затоа што луѓето несвесно заради тој материјализам на кој што му се наклонуваат несвесно, духот си го даваат, значи се делуваат од светлата енергија и го даваат кон темната сила. Како темната сила тоа влијае врз нив? Еве, ќе одам ќе купувам во мол за да ги задоволам естетските потреби. Значи не ме интересира оно што е светло, добро во планетата Земја и во односите, за да го создадам јас како една убава енергија во самото поле каде што екзистирам. Значи ова збориме за секој индивидуално, туку го бирам оно што е минливо, оно што е површно, оно што е негативно, оно што е деградирачки ориентирано и кон планетата и кон односите со луѓето. И јас на тој начин одбирам, врз основа на оно што го кажав во сегашниот момент, одбирам избори кои што на долг рок во иднина ми носат последици. Затоа има толку разводи, затоа има толку несреќи, затоа толку страдање, затоа толку неразбирање во меѓучовечките односи, затоа што се сведува на јас, на алчност, на негативност, на себичност, на материјализам, кога ќе видиме дека сето тоа е минливо, кога повторно ќе се навратиме на овој момент, да го видиме ова сето од космичко око, ќе видиме дека ние сме една мала точка, како што биле оние што биле родени во 1915 година, сега се една минлива точка во историјата, која што не ни знаеме кој постоел во минатиот век. Така и ние, за луѓето во 1120 година, ќе видиме една минлива точка, значи ќе не познаваат само оние, ќе бидат наша крв, сродство, значи некои од слики што ќе не гледа, ова беше баба ми,
ова беше тетка ми и така натаму. Но поентата е дека ако е се минливо и се случува само во сегашниот момент и врз основа на она што ние го бираме во сегашниот момент, значи дека сето тоа носи последици кои што ќе ги искусиме самите ние и нашите деца. Ако сакаме да живееме во еден поинаков свет, неизбежно мора да го промениме пристапот на животот во кој што живееме сега. Еден интересен феномен е тоа што човекот кој што е да речеме, кога живееме на ниско ниво на свесност и кога не ги размислуваме овие нешта, затоа ги кажувам, ги осветлувам, за да може човекот значи секој индивидуално да го разбуди тој момент. Значи, гледате, немам свесност за овие нешта и си правам како што прави колективот, не знаејќи дека колективот е вмрежен во таа темна сила, која што ги прави на суптилен начин нештата да ги води луѓето кон се поголема зависност од општествениот живот, кој што впрочем станува екзистенцијално неподнослив и материјалистички ориентиран до степен на тоа да морам да се врзам за да преживеам. И не сваќајќи дека сето тоа со тие избори не прави последици. Значи правам последици заради мојот личен интерес. Го губам чувството на колективна благосостојба, добробит на долг рок. Значи, дали ова колективно на сите нас ни служи како човештво, не знам дали се гледам од сонцето, се губи тој недостаток на етичност, на морал, на одговорност за општествено добро и се насочуваме на режим на што? Само за да преживеам, само за да ги задоволам моите потреби, да го нахранам, да платам сметки, кои што стануваат пренапорни, прескапи, нееднакви, никој не го интересира за мене, морам да се снајдам. Дали било струја, значи за да не останам без струја, морам јас да работам нешто. Значи гледате, на режим на преживување кој што не го перцепирам системот кој што мене ме впрочем убива духовно, кој што ме прави зависен од сите овие нешта, за јас полека несвесно да почнам да му служам на него. И кога ќе видиме другата страна, тоа служење, гледате, прави да се деградира земјата, да почнам јас со очите да си ги вадам со партнерот, да се изгуби таа чистота во односот и да се базира на јас да преживеам некако, јас да си го задржам мојот идентитет, мојот мир и браковите стануваат минлива пролазна некоја си состојба, минлива пролазна ситуација, документ склучен на, како се вели, во една формална институција и јас битно некако го живеам, го терам, ама се губи целата суштина во тоа. Не знам дали самите приметувате. Значи се губи целата суштина на односите на животот на сметка на тоа да се прилагодам на овој свет. И заради тој систем кој што го поддржува, не сваќа дека кога го поддржувам ова, без разлика дали работам во мол, во некоја фирма, компанија, коцкарница, што и да е, поддржувам нешто кое што носи и зависност, значи го поддржувам да екзистира во општеството, од друга страна поддржувам страдање, значи страдаат други луѓе, се уништуваат семејства и така натаму, или генерално го поддржувам злото, односно темната сила да владее во општеството. Еве, ќе ви дадам еден мал конкретен пример, мој личен пример, кога бев во еден мол пред некое време, морав да отидам, и тоа морав да отидам. Замислете, пред некоја година што купив еден уред, се расипа, се разбира, затоа што се што е од материјализам и профит, се тоа ќе се расипе, ќе дојде до некој уништување, бидејќи се прекршува духовниот закон, се она што не е чисто направено од љубов и што е кротко и едноставно,
води кон расипување. Значи, се што сум купила од материјалисти, се ми се расипало, верувале или не. Затоа што тоа ми е порака од Бога, дека не треба да ги поддржувам. И не ги поддржувам. Еве, навистина, ова што ме гледате вие, што сум секогаш естетски можда средена, сето тоа, верувајте ми, повеќето алишта ми се second hand, шминките ми се од праисторија, уште на времето кога сум ги купила, значи, она што ми е неопходно навистина како пудра, такво нешто, може да купам, но генерално не ги поддржувам, затоа што знам кои се последиците. И духовно, и материјално. Се што сум купила, се ми се расипало, и кога бев во тој мол, значи, требаше да го дадам, тоа уредот, и као, демек, па немаш документи, сега мораш да се вратиш, нели, да земеш, како се вели, доказ дека е купен од кај нас, окей, ајде тоа, па следниот пат ги носам документите дека е купен од кај нив, па ми велат, па сега ние не можеме ништо тука да направиме, ќе треба само да си го однесеш на, не знам, да ти го поправат, на поправка за тие уреди специјално. И сега си билам, па добро, јас зашто отидов, можеш уште првиот пат, кога ги бараше документите, да ми каже дека ќе треба сама да го однесам. Значи, тоа е тој момент каде што моловите се вмрежени енергетски, затоа што се водени од зло, да те навлекуваат на тоа да мораш пак да се вратиш, да дојдеш во оваа енергија. И не само тоа, музиката која што владее во позадина, еве за некои од претходните видеа зборував за музиката, како влијае на духот на човекот и всушност ги води, ги вовлекува кон зло. Музиката која што е современа и која што се пушта во моловите, ги влече луѓето на ниска вибрација, ги вовлекува во таа темна сила, затоа што современата музика е зло. Водена е од темна, создавачка темна сила. И гледате, те вовлекува на несвесен начин да престојуваш или да доаѓаш почесто, или, например, ако има некои, не знам, активности новогодишни или ова се случува и она, значи не случајно е тоа направено, за ти да се вовлекуваш таму и во моментот кога ти ќе влезеш таму, бидејќи тоа е материјализам, тоа е профит, тоа е естета, тоа е минливост, значи нешто што е од темната сила создадено, и ти се вовлекуваш во тоа и автоматски се отргнуваш од Бога. Тие како систем, значи на некој начин директно или индиректно уништуваат, значи носат штета, поддржуваат материјализам, брендови, нееднаквост, скап живот, луксус, профит, се нанесува штета на животната средина, значи се она што е создадено таму, од облека, од предмети, се тоа експлоатирано од природата, а се продава по нереални цени, сето тоа уништува природата и носи деградација, и затоа е од темна сила. И гледате, значи, го поддржуваме она што носи деградација и уништување и на природата и на колективниот дух, за да владее темната сила. И сето ова, значи, може да биде оправдување, па морам јас да купам нешто, па можеме да купиме и од локални луѓе, да поддржиме некој. Само што и локалните луѓе се паѓаат на овие нешта и си велат, у мол таму толку пари плаќаат, па сега јас ќе си ги покачам цените. Тоа е себичноста која што почнува да владее дури и кај овие индивидуалци. И сега велиш, пример, работиш во фабрика за оружје, и ќе си кажеш, па добро сега, тоа ми е работа, што морам и јас да работам од нешто, значи си ја гледам својата работа, не сваќајќи дека на духовно ниво ти сепак работиш во продавница за оружје, која што утре тоа оружје ќе убие некое животно или човек. Каде е тука моралот, она точка која што ќе не, или пак на уште подлабоко ниво кое што премиерот уште гордо го кажуваше минатата година, да се направи, не знам, продажба на оружје, државата да продава оружје. Значи ти волево влегуваш во игра на тоа да се утре да се прават и војни, да има убиства, значи ти индиректно го поддржуваш злото, а ние се бориме за доброто. Тоа е апсурд. Значи тоа е апсурдот на современото време. Па јас морам да преживеам и сега ќе одам ќе работам во оператор за
значи за телекомуникации, ќе работам во Microsoft, ќе работам во не знам во EVN, ќе работам таму и таму, значи се или ќе работам во мол или во коцкарница. Се за да можам јас сметките да си ги преживам, за да си ги платам сметките, не сваќајќи дека врз основа на тој избор последиците доаѓаат. И потоа се чудат луѓето од каде дојде сето ова. Исто како што дојде кочани, ќе дојде и се друго, затоа што луѓето колективно, значи индивидуално, сега некој ќе рече, па добро, што сум јас, небитен сум јас демек сега работам во некоја продавница таму, што можам јас да променам? Заради тоа што сите 2 милиони или колку и да сме во Македонија, луѓе си го велат истото, затоа и го живееме ова. Или пак 8 милиарди луѓе генерално истото си го велат. Па што сум јас толку битен или што сум ја толку важен сега мојата работа да придонесува на ваков или онаков начин, или јас со тоа што ќе направам еден мала соработка, што носи тоа? И кога ќе го видиме тоа на колективно ниво, ќе сватиме дека всушност ете го проблемот. Сите индивидуално го бираат полесниот пат. Значи, наравучението од целиот овој разговор е дека моловите се создадени за да го држат човекот заробен. Значи, мрежата и идејата на самата темнина е да можам да направам мрежа, еве истото ќе ви дадам мала споредба, во Англија сега прават дигитална лична карта. Значи, луѓето да ги вовлечат, да веќе системски бидат целосно под владение и контрола. Значи, да можам целосно да го контролирам светот, да му наметнувам што сакам, значи да го водам онаму каде што јас сакам, бидејќи на чело на државата на тие позиции стојат луѓе кои што прават огромни пари, кои што ја крадат државата, односно луѓето, бидејќи луѓето ја плаќаат државата. И врз основа на тоа, нив ги води темна сила и затоа вовлекуваат вредности на темни нешта. Значи, за да се донесе таа, како да кажеме, идеја на тоа од сите страни да можеме да го притиснеме човекот да биде заробен. И навистина, еве реално да ги погледнеме нештото, навистина е така. Дали е со храната, дали е со енергијата, дали е со домот, со, не знам, еве со казните во правниот систем. Значи да се крадат луѓето, да се притискаат од аспект на казни, дали е со полагање за кола, образование, болници, што и да е, значи се ќе го направам тоа да биде притиснато од сите страни, да може човекот да не може да дише, за да можам јас да го вовлечам во оваа мрежа и да го владеам. Тоа е целата суштина, верувајте ми, тоа е целата суштина на овој век. Се дека човекот не се разбуди. И кога може да се разбуди? Кога ќе се рече, па чекај малце, значи ова е нешто што е духовно промислено, без разлика дали одреден поединец или некоја си духовна сила, еве дали верували или не, ако верувате во таа духовна сила, ако не верувате, еве да речеме дека од човек наметнато тој систем. Значи, јас сум во некоја игра, значи во туѓа видео игра, која што некој ми дава мене плата и вели, слушај, еве ти плата, ти играј ми е играта. Значи, играј според моите правила, а се е тоа измислено, еве од глобално ниво, кога ќе видиме земјата, кога ќе видиме 2000 години назад не постоело ништо, значи човекот изградил се, ќе сватиме дека се е измислено. И ако е се измислено, тогаш ја добивам свесност, значи јас сум во некоја измислена игра, значи јас сум во општествен живот кој што е измислен, наметнат, изманипулиран, вешто изманипулиран врз мене, за јас да му се вовлечам. И јас фактички работам во него, значи заработувам пари, некој друг ме плаќа и јас ја играм играва која што ми е наметната. И каде е моментот, значи кога јас ќе речам чекај малку, ако оваа моја работа носи одредени колективни последици или последици на земјата, значи јас
морам да бидам одговорна или одговорен и ова да го прекинам. Ќе земам, ќе инвестирам во себе, ќе бидам одговорна, ќе работам, ќе развивам таленти и полека со храброст и со Божја помош да некако се одвојам и да бидам понезависна, понезависен. Што и да било, макар бил и надвор од градот. Па што мора да е во центарот на градот? Не мора. Затоа што центарот на градот, гледате, е направен за да го држи човекот заробен. И тој, ама не само тоа, знаете што е најголемиот проблем? Заробеноста на тој дух на човекот му носи на здравствено поле последици. Значи, го поддржувам, го живеам ова, премолчувам, се правам многу паметен и молчам и си го терам мојот живот, ама сето тоа духовно, затоа што сум наклонет на темната сила, мене душата ми е оддалечена од Бога, од светлината и на долг рок, значи ние моментално во сегашниот момент, она што го зборев на почетокот, да јас го живеам ова. Во сегашниот момент ништо не ми е. Значи, окей ми е, секој ден си фурам, си одам си шопингувам, ќе си отидам на кафе, пауза, ќе си тераат месеци, години. И тоа трае, и ние мислиме дека ништо не се случува. И точно, мислим, навистина не се случува ништо, ама еден ден ќе се случи. Доаѓаат, значи, несреќи, собраќајки, поготово, еве јас ќе го кажам ова, значи запамтете го. Несреќи значи најмногу кармата доаѓа во односите. Нема да ни дојде соодветен партнер, нема да имаме хармоничен брак, нема да имаме хармонични односи со децата. Или децата на некој начин директно или индиректно ќе страдаат од некои си нивни судбински случувања врз основа на нашата карма и врз основа на тоа што ние сме го правеле долги години, доаѓаат деца со можеби оптеретени кармички бремиња, односно како да кажеме оптеретено кармичко бреме кое што во нивниот индивидуален живот независно од нас ќе има страдање. Заради тоа што ние сме имале лош начин на живот, лоши избори, сме избрале души на деца во нашиот живот како судбина да дојдат со нивни кармички бремиња кои што ќе носат страдање и еве ви го страдањето на индивидуално ниво преку децата. Ова не е измислено ништо, ова се реални докази кои што и мене лично ми се виделе и преку блиски луѓе и преку далечни и преку клиенти кои што сум работела. Значи, најмногу страдањето доаѓа во односите и не може да те пушти. Си велиш, сакам да живеам еден убав хармоничен живот, секој тоа го сака индивидуално, верувајте ми, и нема да го добие, ќе се мачи цел живот. Зашто? Затоа што не сум свесен, значи ја немам перцепцијата дека изборот ми е погрешен. И колективната свест доека не се пробуди на овој начин, се дотогаш, значи ќе се живее овој менталитет на живење кој што нема да носи никаква добробит, никаков позитивен исход. Малку се задржавме повеќе на овој духовен момент, но мислам дека е многу важен, затоа што луѓето мора да ја разберат таа причинско-последична врска која се создава врз основа на личните избори во сегашниот момент, за да се разбере како сето ова носи еден вид долгорочни последици и таа свесност ќе придонесе да бидеме малку поодговорни како луѓе. Еве уште еден мал пример ќе ви дадам. Тука во центар, значи каде што е сега Diamond Mall, кога се градеше Diamond Mall, јас тука во близина живеам, имаше една ситуација, луѓе кажува 24/7 се работело. Значи тоа било лупање деноноќно. И луѓето едноставно дали некој се пожалел, не знам како било, сеедно, меѓутоа релативно таму живеат многу луѓе. Наместо како колектив сите да застанат на нози да речат чекаме се стоп, кој ни го наметнува овој мол, дали ние сакаме воопшто тука мол да имаме, зашто да се работи 24/7, да не може човек мир да има навечер. Значи, сето тоа било премолчувано
на некој начин и луѓето, работните градежници кои што го граделе, значи тој мол, едноставно си го тирале заради своја плата, нели сето тоа. И гледате, луѓето помеѓу себе на некој начин стануваат непријатели едни кон други. Затоа што јас работам затоа што ова ми е мене работа, значи јас уништувам туги мир. Од друга страна јас премолчувам на се ова, затоа што едноставно што можам јас самиот да направам, така? Значи не можам ништо да променам или ќе собереме можеби 10, 20, 50 луѓе. Ама овие тука уште 2050 молчат. И што можеме ние да направиме? Значи гледате, несложниот колектив кој што себично живее за самиот себе, заради своите слабости, заради своите стравови и така натаму, но и овие кои што го поддржуваат тој мол или бидејќи таму има и стамбени згради, кои што ги купиле тие згради, еве баш некој од нив читав се жалеле, требало, не знам, имале некои проблеми. Значи во тие и не може мирот не може да се најде таму каде што се поддржува материјалното, мирот не може да се најде за жал. И што беше поентата? Поентата е дека гледате се градело, се уништувало, таму имаше огромен парк, значи се издеградирало цело поднебие тука. И навистина значи се уништи, се донесе некој вештачки бетон, ама е него полна. Значи Дајмонд е полн со луѓе кога ќе влезеш натре. И луѓето си го поддржуваат. И потоа се жалат на загаден воздух, значи колку дрвја се исечени. Значи некако тоа вовлекување во таа темна сила преку работењето и преку живењето, не сваќајќи дека луѓето се во таа темна сила, гледате, неесвесно веќе и се водени. Јас дури приметувам од многу блиски личности. Еве, знаете многу добро што се случи со мојот живот пред неколку месеци кога ме заробија во таа болница. Значи, сака духот на човекот да го зароби. И не само тоа, колку луѓе ми пиша, ми се обратија. И со слични животни искуства и кои што сега истото, значи методите и психологијата на злото е тоа. Таму каде што човекот е ранлив или каде што влегуваш во конфликти или во расправи или имаш или си зависен на некој начин од другите луѓе, а најчесто мислам во фамилија секако си на некој начин зависен од нешто, дали од дом, дали од односи, од близина, сето тоа може да се злоупотреби од страна на таа темна енергија за утре да те насамарат и да те докрајчат. Истото по болнициве, значи тоа што ви велев, ако ти се заболиш еден ден, значи отидеш кон, еве баш гледам тука кеса од зегин со змија. Зашто е со змија? Затоа што е дел од злото. Сето тоа е лажно измислено, но тоа ќе збориме во други видеа подетално за тие поединечни нешта. Поентата е, ако заболиш ти, бидејќи духот ти е дел од темната сила, ти доаѓа болеста и ти еден ден мораш во болница. Болниците се исто така, таму луѓе со проблеми. Значи, гледате, сака злото преку тоа што ќе го оболи човекот, преку екзистенцијалното живење, преку гревовите, кога ќе го стигне казната, односно болеста, ти влегуваш во болница, таму си со милион луѓе кои што имаат проблеми, исто слични болести, и живееш во една, значи те држи во една заробена негативна енергија, на преживување, да можеш да страдаш, да се занимаваш со другите нешта, со она што е пред тебе, а не да ја видиш убавината на животот, да се развиваш, да напредуваш, бидејќи таму, кога ќе те стигне тебе казната, пиши пропало на напредок во брзо време. Тоа мораш духовно да се прочистиш ти со месеци, за потоа да дојдеш на некој ниво. Затоа е многу зезнат момент паѓањето во гревот и поддржувањето на материјалистите. Казната е, верувајте ми, и од лично искуство си го искусив тоа. Самата болно, тешко, додека се прочисти, значи трае и ти едноставно се мачиш, си видиш животот мене ми е казна. Ама добро, проаѓа и тоа ако се вратиш на правиот пат. За жал луѓето не завраќаат, тоа е најголемиот пропуст.
на современото време. Ајде малку да се вратиме на моловите. И со ова ќе го завршам видеото. Иако верувам дека е сигурно долго до сега, многу битни моменти споделив. Но сакам да споделам и некои практични, реални информации кои што треба да ги имате во предвид. Значи, една инвестиција, збориме за инвестиција на еден мол, е просечна цена, значи од 900 до 1400 евра метри квадратни, и сето тоа збориме за отприлика среден мол 35.000 метри квадратни. Значи тоа се 30 до 45 милиони, да речеме просечна некоја си цена, плюс минус евра, инвестиција во мол. Вие дали имате едноставно мала свесност и перцепција дека ова се нереални суми кои што еден човек може да ги заработи? Еве, во било која дејност, трговија, што и да си, во било која дејност и да си, ти не можеш, брате мили, што би рекле соседиве, да ги постигнеш тие пари. Значи не можеш. Тогаш како некој ги има? Прашањето е како некој ги има. Затоа што луѓето едноставно прават огромна психологија преку тие бизнеси. Прво, за да можам, не знам, да направам некоја обична стартна цена на профит, јас морам да правам некаква кражба. Тоа го спомнав. Ќе се задржиме во деталите во следното видео. Значи, ако, например, не знам, еве, продавам, да речеме, бела техника, и сега ако машината за перење чини реалната цена на практична заработка од еден човек кој што или повеќе луѓе ја направиле, јас го создале производот и таа работна рака која што некогаш била многу едноставно и ниско платена, значи не се манипулирала таа, да речеме сега јас сум писател, пример, или занаетчија, ајде да речеме во занаети, и сега правам машина за перење, и сега таа реална цена е да речеме 3000, 4000, 5000 денари, максимум, која што треба да биде реална, бидејќи користам производи материјали, ресурси од самата природа, значи не сум јас газда на овој свет, ама не моето его вели со тоа што јас инвестирав, со тоа што јас го создадов ова, сега бидејќи јас го создадов како што треба и ќе го наплатам дупло. А најголемиот проблем, сега малце многу јазично просто ви ги кажувам за да го разберете ова, значи тие материјали и некој друг, да речеме, не знам, лимот што се става во машината и така натаму, значи сите тие материјали, овој што ја прави машината ги купува од негде, така? Значи тие материјали се злоупотребуваат. Ако јас правам, не знам, лимови за машини или продавам таму делови, значи ако тие треба да се продаваат на една пристапна, многу ефтина цена, јас ќе ја злоупотребам таа цена и гледате како меѓу себе луѓето си ја прават психологијата на продажбата да биде скапа. И дополнително им доаѓа од општеството, ама и меѓу себе си се крадат. И сега јас, да речеме, ги купив тие скапи делови, генерално основата е, да речеме, реалната цена со сите трошоци е 3000 денари, значи карикирам, и сега јас ќе ја продадам 7-8 000, затоа што морам јас да заработам нешто и луѓето заработуваат на не дуплиран профит, туку тродуплиран. Ем да го покријам трошокот, ем јас да се збогатам. И вака кога ќе видиш, а не па кога имаме, значи, занаетчи или да речеме нешто кое што поддржуваат големи фирми материјалисти, како што се овие големи компании за бела техника. Јас не знам, не имам истражено од каде се доаѓаат сите тие машини и сето тоа, меѓутоа веројатно од човечка рака сепак некој ги прави и некако големите вмрежени вакви фирми се поддржуваат и на големо и на мало си ги даваат цените на еден нереален начин и сето тоа утре нас ни го продаваат со лага. Значи со нереална цена. Зашто го објаснувам ова? За да разбереме дека пластично го објаснувам за да разбереме
дека сето тоа е направено заради личен нечи профит. Ама дури и да е таква ситуацијата, дури да ги имаме, не знам, таму 200, 300, 500 машини или да имаме некоја огромна фирма, ти пак не можеш да ги собереш тие пари за да создадеш мол, да инвестираш во мол. Каде е целата психологија тука во тие? Со тоа што овие индивидуи наоѓаат начини да отвараат повеќе фирми, бизнеси, преку кои што од сите страни ќе прават профити, и тука банките, знаејќи дека ова е, да речеме, капацитетен да му помогнеме со пари, има и други начини, ќе ги спомнам. Значи, ќе му помогнам ја со пари, банката ќе му помогне, ќе инвестира, или повеќе банки ќе се организираат, ќе помогнат во таа инвестиција, знаејќи дека и тие ќе заработат одреден профит. И гледате, односно овие повеќе банки инвестираат во одредена компанија, во одредена фирма која што е конгломерат, која што има повеќе мали фирми од кои што заработуваат добри пари и физички и онлайн. И јас правам огромен профит, значи може да правам многу илјади евра до милион, ама сепак не ми е доволно затоа што ми требаат 30-40 милиони и јас почнувам да се ширам насекаде и да го продавам таа иста интелигенција врз обичните луѓе во не ни размислуваат за тоа, одат ќе им затреба машина за перење, ќе одат во НЕП или во ТЕХ или во, како се викаше другата, небитно, не ги кажувам цели, значи ќе купат, а тие таму всушност се дел од тоа материјалистичко зло и гледате, индиректно ги поддржуваме, значи луѓето купуваат, без разлика дали е за бела техника, за некои такви продавници или збориме за мол со продавници со брендови, значи Зара, Бершка и така натаму. Истата психологија, само што вие прават помали пари. И сега ги поддржуваме дали онлайн купување, дали физичко купување. И овие што се од таму, на некој, ако се да речеме, се работи всушност за таква компанија, значи ова Лим, што ја спомнав, односно Diamond, е личноста која што стои позади таа фирма е огромно раширена. Како октопот е раширена на сите страни и профитира на овие начини. Значи, замислете НЕП, сите тие, како да кажеме, продажни места, кои што се како Синџир, се всушност газда име тој. Сега не сакам во чисто јасно вака да ги кажувам нешто за да се заштитам и себе си, ама сакам да кажам дека кога ги поддржувате вие директно или односно индиректно поддржувате и молови. А тие молови еве што носат. Значи тоа е молот исто како фирма, компанија. Таму стои огромен, како да кажеме, персонал кој во маркетинг, кој во финанси, значи си има целосна структура и хиерархија во тие молови кои што си работат како фирма, да го менаџираат, да носат активности, идеи. Значи и тоа замислете, некој работи за тоа. Гледате, јас работам за тој мол и го поддржувам ова што се влева во општеството. Значи го поддржувам злото и не ме интересира таму дали некој има да јаде или нема да јаде, или дали јас ќе донесам страдање или не. Значи се гледа само мене да ми е задоволително. Значи има директор, има менаџер, значи технички управител, маркетинг тим, безбедност, чистачки, што има друго, сметководство, финанси. Сето тоа за да функционира како фирма, како огромна, и тоа ви живее во општеството. И кога ќе ги видиме сите овие нешта, луѓето кои што работат во моловите, конкретно во овој мол, ќе видиме дека го поддржува и главата, како велат, рибата смрди од главата, не од опашката. Значи, го поддржуваат она што смрди.
најмногу во општеството, без разлика дали е во државен аспект или од вакви приватњаци. Значи, ако ја земеме ова, да речеме, овој мол тука, еве сега јас извадив некои информации, комплекс кој вклучува мол, стамбени згради, хотел, значи хотелите се исто современо зло, деловни простори и вредноста чини 350 милиони евра, онака како што кажав. Значи, за да може да се создадат тие пари, кажавме дека тие прават огромни начини кои што експлоатираат, значи, позиции и работни места, и продажба на производи експлоатираат, и луѓе експлоатираат, и се експлоатираат, и го прават тоа да биде со нереална цена. Вели, од тука доаѓа градежниот управачки капацитет на комплексот. Покрај тоа што правам мол, правам стамбени згради, за да можам да профитирам дополнително од нешто, правам хотел, правам мол, кој што во тој мол зимам огромни кири од тие продавници, кои што најчесто се од други големи зла. Сите тие се брендови таму, мали или големи брендови, кои што прават огромни пари од кого? Од вас, луѓето. И гледате, човекот кој што оди и ги купува, ги поддржува, значи ги плаќа кириите на некој начин, и ги плаќа, окей, вработените, ама ги плаќа кириите во овие молови. За моловите да можат да екзистираат, мора да има некој кој што ќе купува, и од тие продавници ќе може да ги плаќаат кириите во овој мол и молот да функционира. Но сите тие пари, делот по големите пари оди кај оваа глава. Значи овој инвеститор, овој кој што работи огромни пари, и не само тоа, не му е доволно, туку правам и стамбени згради преку кои што можам многу лесно да замислете од ништо, ќе купам некоја парцела таму, што му значат на него, кажете 200.000 евра. Ништо. Ништо, и па и 500.000 евра нека се. Ништо не му значат, бидејќи прави огромни милиони од сите можни аспекти. И сега таму купил, паркот го уништија кај Diamond Mall, купил таму неколку парцели, неколку куќи за ништожни пари, и од нив, со тоа што јас имам пари, ја купив земјата, и сега создавам нешто од нула, каде што повторно ќе профитира. Создавам и стамбени згради, кои што некој човек таму ќе се намами, ќе ги плаќа по 2000 евра квадрат, и ете ви ги каде обичните луѓе ги поддржуваат. Од ништо, бидејќи зградата е буквално од еден простор, значи замислете еве го просторот, и сега вие од овој простор правите во воздушна атмосфера милион начини да профитирате од нешто. Со тоа што луѓето со тоа што овој профитира на овој начин, му се создаваат милион начини да може он да црпи пари од различни извори, од обични луѓе. Ако ги земеме и овие за бела техника, ќе видиме дека и таму се плюс прави профит, и ќе ги видиме сите алги на тоа од каде овој профитира. И не само тука во Македонија, туку на цел Балкан. И после тоа ќе се најде некој на државната глава таму и ќе рече, супер, мол може, затоа што државата зима данок од нив и се збогатува, и ќе се рече, супер, за да се збогати уште повеќе државата, јас ќе вовлекувам молови уште повеќе, ама обичниот народ го влечам кон материјализам, кон зло. И гледате, како си се вмрежени главата на државата со главата на овие големи материјалисти, еве ви го системот, како сите меѓу себе си се поддржуваат, си даваат таму маркици, дозволи, и се вовлекуваат, и потоа се чудиме од каде живее ова зло во општеството. Ова е еден од алгите, значи не генерализирам, да не се лажеме. Ова е еден од алгите на злото, кое што е битно да се знае, за да не го поддржувате, ама кој ќе слушне, бидејќи луѓето едноставно идентитетот им е преземен од злото и ги вовлекува, гледате, да купуваат, да се мамат со таа естетска совршеност. Тоа е целата суштина на проблемот на овие молови. Батеријата ми отиде оф, така што морам да го привршам видеото, имаме малце батерија, веќе долго зборувам. Оно што сакав да го заокружам исто во овој дел е за
покрај тоа се она што го објаснив до сега на пластичен јазик, сакам да ги споделам сите овие информации за да луѓето разберат дека кога ние одиме да купуваме во тие молови, ние впрочем ги поддржуваме овие големи материјалисти. Зашто се големи? Затоа што имаат инвестирано голем акумулиран деценијски капитал. Значи збориме за компании, фирми кои што создавале повеќе видови на фирми, повеќе од 20, 30, 40 години, некои се и со поколение што се вели наследници. Значи нешто што трае и што се поддржува и што се шири, се повеќе затоа што знаат дека имаат една таргет група која што секогаш ќе купува. Значи секогаш ќе постои онаа глупава маса која што ќе рече сега ми треба мене шпорет, ми се расипа мојот или ми е стар и директно ќе одам ваму во парк или онаму и ќе земам, или што и да ми треба, не знам, предметно, наместо да поддржам некој локален, да речеме, човек кој што ќе биде можеби попросто, поедноставно и поевтино и нема да трагам кон некој си естетски идеал и совршенство. Значи да купувам луксузни предмети, туку можеби ќе направам и ќе купам попросто, дали е тоа за кујна, за мебел, за што и да е, или за облека, сеедно. Значи подобро така, или од некои локални продавнички, отколку да ги поддржувам овие, затоа што ние не само што купуваме и поддржуваме брендови, кои што се дел од тој материјализам, ние поддржуваме и други нешта, односно поддржуваме мало продажба, тоа го спомнав, значи мали брендови, поддржуваме банки, кои што се најголемото зло на, еве сега ми стигна 800 денари од сметка, значи годишно ми зема од трансакцијската сметка и односно од картицата. Значи вовлекува и не само што вовлекува, значи пари без прашање, туку ги вовлекува буквално кога и да сака, без твое одобрение, што е кражба. Значи банките се едно од првите глобални зла кои што започнале за да ги крадат луѓето. Поддржуваме недвижности, значи покрај тоа што има тука недвижности, имаат и во Албанија, и во Австрија, и во Србија. И поддржуваме, значи они имаат фирма со експлоатација на рудници, замислете. Значи и плюс друго поле и сето ова го прави него милиардер, односно милионер. И кога ние ќе го разбереме сето ова, значи ќе речеме стоп, јас нема да ги поддржувам овие големи материјалисти. Затоа што и да не збориме, Лим работи со градежништво, значи меѓународни аеродроми, автопатишта и згради, енергетика и со хотели. Значи сето ова спаѓа само во оваа компанија. Значи не е едно поле, туку милион полиња во кои што се експлоатираат цените и парите и кои што се прави огромен профит. И покрај тоа, затоа што се големи и мокни, банките ги признаваат и ги поддржуваат, односно им даваат кредити и тие потоа ги враќаат. Значи они немаат, можеби во моментов немаат 30-40 милиони евра на сметка, па и сега ќе го инвестирам директно. Тоа се работи со најчесто кредитни поддршки, значи од овој вид. Банки се собираат повеќе, им одговара профит да зимаат од кредитот кој што ќе го дадат, затоа што се работи за едни мега проекти кои што носат огромни пари и на сите вакви полиња им одговара. Сето тоа им одговара. Друга работа, има банкарски синдикати кои што се занимаваат со ова. Значи збориме за повеќе од 7, 8, 10 банки кои што ќе се соберат и ќе се речат: слушај, ајде ние сите индивидуално, заеднички ќе придонесем, ќе поддржиме, да речеме, кредит од 100-200 милиони, значи заеднички кредит со банките кои што заедно функционира, за да го поддржиме, да речеме, овој што инвестира во молови, и ќе добиеме огромен профит од тоа. Тука спаѓаат инвестициски фондови исто така, значи кој што оди капитал за дел од профитот, предпродажба, закуп на локали, значи големите брендови, замислете, подпишуваат договори од 10-15 години, да речеме да ја земеме сега Зара.
таа потпишува со молот и таму се седи по 10-15 години, што они однапред веќе ги задржуваат во ланец сите продажни салони. За да бидат во тој мол. Значи не е сега еден месец како порано што било, па ако не ми оди 3 месеци, па ќе го затворам. Не, овде се работи за огромни компании кои што се вмрежени и кои што на долг рок со договори функционираат по многу години. И затоа ова екзистира и профитира. Ама ако вие не ги поддржувате тие големи брендови, ако немаат што да прават профит, се тоа ќе пропадне. Буквално ќе пропаѓаат и ќе се деси и економски и секаков колапс во државата. Ама тоа е целта да се растурат. Тоа е најголемата цел на она што јас сакам да го постигнам со ова што го зборувам, значи да се распаднат овие вмрежени системи. Затоа што на тој начин нема да го воведуваат злото и нема злото да екзистира во атмосферата на општеството. Затоа што овие корпорации се влезни точки за глобален капитал. Утре ќе дојде некој друг во некоја друга индустрија, знае дека овде веќе се прават огромни пари и ќе му биде буквално отворена вратата да можат секакви материјалисти да доаѓаат да се вгнездуваат. Буквално во она што го гледаме во Америка, значи се она што живее таму се вгнездува и на вакви мали места, поднебја, кои што на некој начин се отвараат вакви можности за големи капиталисти. Зашто има толку странски фирми? Затоа што им одговара. Лесно луѓето на странецот му е многу лесно да дае добра пара тука. Бидејќи таму се прават, значи стандардот на животот во другите земји кои што се во странство е на многу повисоко ниво и многу им е полесно во помали земји вака да ги залаже луѓето со некоја повисока плата од минималецот. И ете ви целата психологија. Земјиште е ефтино, работна сила е ефтино, пазарот нема голема конкуренција, профитна маржа од трговски центри е многу висока, профитна маржа од, не знам, таму некои си нови измислени работни позиции, услуги и не знам таму што постои е минимална, значи ја нема идеална можност, државата најчесто им одговара, зимаат данок, соработуваат со овие фирми и ете ви го злото како ви екзистира и ние си живееме во сегашниот момент како тоа да е еден нормален ден кој што треба да одиме на работа и да си земеме плата. А во психологијата на тоа има цела структура која што впрочем ја уништува земјата и ја уништува хармонијата, балансот во животот во градот, во државата, во сите градови. Ви се вгнездува една ниска темна енергија, која што прави сплетки проблеми, кој што го прекршува законот на правилното духовно живење, кој што е кроткост, едноставност, нематеријализам и не му го прави она што не сакаш да ти го прават тебе. Тоа е главниот закон од каде што произлегуваат сите закони, но за ова повеќе зборувам во мојата книга која што излегува во продажба, така што можете да ми пишете на мејл. Имам доле во опис ставено сите детали, можете да ја нарачате за давам еден вовед во целата книга за сите овие нешта, а втората книга која што е продолжение ќе биде баш за овие нешта, ама таа здраве ќе биде за 1-2 години, така се планира, но ете. Мислам дека доволно нешта кажав, јас ви благодарам на вниманието и се гледаме во следното видео во кое што ќе навлеземе малку подетално за овие теми, односно за психологијата на трговијата. Ве поздравувам, бидете добри, бидете паметни, мудри што одбирате, живеете во сегашниот момент, но живеете со Бога во сегашниот момент и на долг рок размислувајте каде го водите животот, бидејќи се е ова минливо. И ако еден ден се соочиш со на долг рок со несреќите, залудна ти е платата која што ја зимаш сега, кај да работиш. Ето, тоа е мојата порака од мене и од Лара во позадина, а ние се гледаме во следното видео. Поздрав!